И почитувани радиослушатели, како што најавивме во воведниот дел на утринската радио програма, секоја сабота вашиот радиотводител секој пат се чувствува да ви донесе нешто ексклузивно, нешто интересно. А поинтересно и поексклузивно од она што го најавам веќе цела недела по социјалните мрежи, од она што го најавив на утринската денешна програма, почитувани радиослушатели, за наш гостин го имаме живата легенда на македонскиот репрезентативен и клубски фудбал, првиот селектор на фудбалската репрезентација на Република Македонија, господинот Андон Дончевски, кој неодамна допатува или се врати овдека во втората нова татковина Австралија, каде што беше сведок на една историја, на едно видување што се случи во Република Македонија, во главниот град на Република Македонија, Скопје, каде што се одржа суперкупот помеѓу фудбалските гиганти Манчестер Јунајтед и Реал Мадрид. Од прва рака да слушнеме, пред се да го поздравиме господинот Дончевски. Господин Дончевски, добро утро и добри ни дојдовте на програмата на Радио Илинден. Дали се слушаме? Се слушаме. Јас би сакал да ги поздравам, драги почитувани слушатели на вашето радио Милчо, и особено задоволство ми е да бидам гостин на вашето радио. И како што најавивте вие, се случи еден величествен, невообичаен настан во Македонија од страна на спортот, поточно фудбалот. И тој суперкуп, така наречен, меѓу Реал Мадрид и Манчестер Јунајтед. И одма да подвлечам дека Реал Мадрид го водеше Зинедин Зидан и Муриньо на Манчестер Јунајтед. Нешто величествено, тоа кој е присутен таму на тој настан, тој може да се чувствува гордо. Заради тоа што Македонија вивна по спортските облаци, ја видоа на 500 милиони гледачи. Тоа беше еден настан кој што не верувам дека во блиска иднина може да се повтори. Сите легенди беа присутни таму. И јас би почнал, може би заради симпатијата, може би заради резултатите што ги покажа. Сер Фергусен, Алекс Фергусон, нешто величина фудбалска, тренерска, и што да ви кажам, и како човек, од онова што го имав ја средбата со него, меѓутоа да не заборавиме, таму беше и сер Боби Чарлтон, па и Марко Ван Бастен беше, па Раул, па да ви кажам и судијата Колина од Италија, пардон. Така и Бутрагењо беше таму. Така да, оној настан што беше во Македонија беше од светски размери. И навистина еден убав надпревар, еден спортски надпревар во кој што, јас би рекол, среќно победи Реал Мадрид, меѓутоа сепак во фудбалот и треба да играш добро, па и среќата да те послужи малце. Тоа е што сакам да кажам, едни величини на фудбалскиот терен во Скопје, на оној стадион кај што јас сум почнал како пионер, во се разбира во тогашна Југославија, во тогашно Скопје или Вардар, поточно. И оноа сега што е оној храм, оно е храм на убавината на спортот и ликот на цела Македонија. Тоа е, Милчо, мојата импресија од оноа што го организацијата беше на висина, навивањето што имаше исто така и навивачи и фанови, како што ги викате вие тука. И од Англија, од Манчестер, имаше и од Реал Мадрид, така да предходниот ден има они своји настани на площадот Македонија и на площадот Филип II, одна тоа е до музеот на Македонија и до црквата Свети Димитрије.
Сена се, господин Дончевски, значи фудбалската куќа или фудбалската организација на Македонија, довербата што ја добио од УЕФА ја оправда во целосно и мислам дека оние информации кои ги читавме по пат на интернет кажува дека е еден од најдобро организираните суперкупови досега одржан на европско тло. Со оглед и вие и со вашите импресии тоа го надополнувате, впрочем и вие со вашето присуство направивте токму оваа манифестација да биде на тој левел, на левел кој само заслужува и сепак ова беше една одлична, одлична презентација за Република Македонија да се промовира како земја која е стабилна, без разлика на сите работи кои ги, би рекол, ги доживуваме во овие моменти. Одма, Милчо, да се надоврзам на вас. Благодарам на Фудбалската федерација на Македонија од моје име лично, што успеа да организира еден врвен настан во најубаво издание, во издание на Фудбалската федерација, благодарение на председателот на Фудбалската федерација Илчо Георгиевски, кој што навистина покажа сите свои квалитети. Впрочем, тој е и председател во една комисија, меѓутоа да не заборавам да кажам, Джани Инфантино беше присутен таму. Тој што е председател на ФИФА, а исто така и Александро Чеферин. Александар од Словенија, кој е председател на УЕФА. И одма да кажам, нивните изјави го надополнуваа сето ова. И вие шо го реков, и јас шо го реков, оти тие одекнаа како најмеродавни чинители во тој спорт, во тој дел од спортот, во футболот поточно, кој што со најубави зборови го квалификуваа тој настан, почнувајки е и од воведот на преварот што беше, тоа беше величествена гледка со наш фолклор лично, чисто македонски, макар да некој направија примедба. Меѓутоа, на тие толку ми се че успеа. Македонија, Македонија и нашиот фолклор има да се покажува. Макем речено тоа. Така да, една величествена гледка, гледка која што ќе свети во фудбалот македонски како звезда Деница, што свети оти ова, па ќе повторам. Редко се случува нешто, ама и се случи на Македонија, што му се покажа во светот на најубаво светло, на највисок левел, како што и вие сами рековте. Да. Меѓутоа, ќе ми дозволите, Милчо, да кажам, тоа не беше само мојата едина радост, едно моје доживување на, после толку години во спортот и во фудбалот, и како тренер, и како селектор, нели, и како играч во најсветлите настани на Вардар, 87-ма, шампион на Југославија, 61-ва куп победници на Југославија, од 93-та селектор на фудбалската репрезентација на Југославија, со тие гиганти шо беа Најдовски, да. Панчевка, Натларовски. Меѓутоа не можам, а да не го спомнам и тоа, што ми се наполни и задоволи душата, што бев на ножот на планината Попадија, кај што се погинати нашите велам 1905 година, средината на јули, нашите од Костур и Линденци, кои што биле сардисани од многуилјадна турска војска, и тамо во моментот кога не можеле да се да се повлечат, си го одземале сами животот. Тоа е едно предание за кое што цел живот Македонија, додека постои, треба да го почитуваат, и тоа е нешто како второ после Крушевската република и тие што погинаа таму.
Се надевам дека голем број македонци, наши сограѓани кои еве во овој момент се на посета на својата родна грудка, го имаат направено ова, го имаат посетено овој меморијален центар каде што ете и ова вие што го пренесевте и самите тие и сите оние кои имаат намера во иднина да патуваат во Република Македонија, токму ете по ваша препорака да го посетат ова место и да ги споделат импресионите од она што се случило пред повеќе од 100 години и така да го пренесат на идните поколенија. Да се да добро за Милчо. Да. Би ги замолил сите што се во Македонија да се обратат на председателот една величина, на Прилеп, на Маријан Ристевски, една величина на вистина, кој што ќе овозможи преку тие службите што ги има. И одма да кажам дека е тешко одењето тамо, као ти е тоа на самата бере на самиот врв, и треба да им помогнат со джип да ги однесе дел од патот до самиот врв тамо до на ножот како што се бели. И Маријан Ристевски тоа ќе го стори со задоволство, така да ќе имаат еден голем спомен и ќе бидат и радосни и тажни истовремено, оти ќе бидат присутни таму, кај што нашиот патриотизам е покажан на највисоко ниво, кај што се сами убиле да не се предадат на турците. И уште нешто да се надополнам. Бев и во манастирот Зарзем, па зар има нешто поубаво? Поубаво, да. Од луѓето бидат во тој храм до многу вековен, дида да го посетат, кој што е на една таква висина, впрочем сите манастини се правени за да не може турците да стигнат до нив и таму, ама ова е нешто величествено. Ги молам сите што ќе бидат таму, пак е исто во прашање од кај Прилеп, да ги однесат во Зрзе, да го видат манастирот Конаците, реновиран манастир, и за прв пат да видат дека Мајка Богородица е од десната страна на Исус Христос, а не од левата страна. Да. Та тоа, и тие се импресии кои што ја цел живот, колку ќе ми биде живото толку, нема да ги заборавам, да. Меѓутоа, еве, преку вакви можности да ги пренесам на нашите драги почитувани слушатели, да видат Македонија колку е и духовна, богата, колку е богата и на спортскиот план. Господине Дончевски, на вистина разговорите со вас се секој пат доживување повеќе, затоа што има за што да зборуваме. Зборуваме за фудбал, зборувавме порано и за едукација на младите, на нашите македончина, како да ги започнат првите чекори во фудбалот, па и со спортот. Зборувавме и за вакви убавини од Република Македонија. Се надевам дека овој разговор ќе остане долго во нашата архива на Радио Илинден, а се надевам дека и нема да биде крајот, како што сме имале можност и во минатото да разговараме денеска, ќе разговараме и во иднина, само што би посакали да ви посакаме добро здравје. Сега јас уште една соглед на времето, господине Дончевски, колку што ни дозволува овде кој студиото, направивме многу убав разговор од она што се случи во Македонија и Суперкупот, но секако нема да остане и прашањето да разговараме за вашиот Вардар, македонскиот Вардар, каде што во овој момент ги живеат звездените моменти, Македонија направи срекна и впрочем го имаше и првиот настап на Лигата на Европа во таа групна фаза, каде што ете сите овие моменти, значи цела ова година е во знакот на Вардар и фудбалскиот клуб Вардар. Па кажете ни збор 2, со оглед ете и првичниот резултат не е некако наклонет, но сепак и успех. Може би е малце суров од 5:0 од големиот руски гигант Зенит, но како вие го видовте овој момент и вашиот Вардар и се она што се случило во кратки црти за ова што се доживува во Република Македонија во овој момент на спортско поле? Најпрво, Милчо, да се заблагодарам за прашањето и ја ќе се вметне во разговорот и како прашање или како одговор, да, би рекол. Многу се радувам на вчерашната конференција за печат, Самсоненко изрази подготвеност и останува и понатаму во Вардар, а се знае какви резултати Вардар постигнана во ракомет од женскиот, во машкиот ракомет и сега во фудбалот. И одма да кажам, во Вардар се собрани сите величини,
фудбалски величини, има уште некој што треба да биде таму, тоа е гаранција дека Вардар и понатаму ќе постигнува резултати, а некнјашниот пораз, па би рекол, се уште собираме искуство за Лига Европа, оти сепак Лига Европа е сосема по-друга во смисол на такмичење, во смисол на квалитет. И затоа јас не се плашам што изгубивме еден натпревар, ама тој ќе ни биде за нараво учение, за понатаму како треба да се однесуваме, како треба да играме, со каква почит треба да настапуваме или со како без страв да настапуваме, би рекол, храбро да настапуваме. Вардар има перспектива. Чим има Вардар перспектива, има и македонскиот фудбал и македонскиот спорт. Господине Дончевски, го очекувавме ова долги години. Кажуваме дека историја се направи историја, но за жал утринава информациите што ги читав по пат на интернетот кажуваат дека стадионот не беше исполнет до последно место. Еве, ваше гледиште, на што се должи тоа? Зошто е тоа така? Зошто сепак ете народот некако не наидува на подршка на вакво нешто што го очекувавме долги години? Одма да кажам, критички ќе настапам како одговор. Во тој Филип II почна да се мешаат луѓе кои што се некадарни, ставени партиски луѓе кои што лутаат таму, тие се боси со знаење, мислам, без искуство спортско, фудбалско. И затоа тие таму се подигруваат со реномето на фудбалот на Македонија. И Вардар не беше навреден овој пат. Вардар ќе даде 30.000 евра. Меѓутоа, односот на онија беше испод секоја критика, па тоа деца да беа во пелени, па не смеева така да го направат. И јас мислам, ако има трунка срам во себе, треба да се повлечат после сето ова што го направија, оти го донесоа народот, гледачите, посетителите во недоумение во крајен случај и дали ќе се игра над преварот. И јасно е дека катастрофална грешка на некој Гроздановски, ја и не сум го чул ни кој ни што е, меѓутоа, ако има доблес оваа власт сега што е, треба моментално да го повлече и да го прати таму, веројатно таа служба така што треба да се организира ден поливањето на игралиштето и чистење на игралиштето. Оти капацитетот си го покажа овој пат. Така да јас истапив критички, меѓутоа ме боли срцето. Оти јас кога играв таму на тој стадион, тоа не беше овој гигант, овој храм на спортот, на фудбалот. Туку тоа беше едно игралиште, на пумпа се миевме, еден пумпа ше 5-6 души се пиевме, па кога беше ладно, цуројца од нас излегуваше, пара излегуваше од нас, а ние чекаме и ни се тресе авелиците. И затоа мислам дека тој треба да се размисли, ако не го размисла тие тамо што се надлежните, да се повлече оти сепак тој стадион, тој е храм на фудбалот, од постоењето на фудбалот на Вардар, или да речеме од Битола кај што е почнато гарнизон, од кај што се играл фудбалот, од наша убава Битола. Ете, тоа е што сакам да го кажам, Милчо, един и тажен момент и многу голем е што така се подигрува со реномето на Вардар и се подигрува со посетителите на фудбалот, некои си непознати луѓе, меѓутоа нека им служи на чест, ако ја имаат чест, ако не, другите нека им ја. Господине Дончевски, јас предлагам да ги заборавиме сите оние негативни работи и да ги живееме овие историски моменти, затоа што заслужува Вардар, заслужува Македонија, заслужуваме и македонците на секаде во светот, кај да сме. Дали да сме во Австралија, дали да сме во Америка, дали да сме во Европа и во нашата мила Македонија, токму ете ја користам ова прилика, затоа што овој радио час не само што се слуша овде, како Перц, се слуша на секаде во светот, по пат на интернет, на веб страницата од 6cba.com.
radio.com.au, каде што се надевам дека имаме голем број на радиослушатели широм светот, на која користам ова прилика да ги поздравам сите и да му посакам значи добро здравје. Се надевам дека и вие тоа ќе го направите преку нас. Останува и мене Чичко Дончо, еве јас и тоа не можев да се воздржам затоа што навистина ве почитувам, долги години соработуваме. Најискрено ви се заблагодарувам за вашата соработка и дефинитивно ви обетувам дека уште еднаш ќе се слушниме за брзо време да ги проследиме резултатите од оваа групна фаза, каде што нашиот Вардар ете во овој момент настапува. Се надевам дека и вие ќе имате едно ваше видување околу резултатите, дали се очекувани или неочекувани, но сепак убаво е да ги живееме овие убави историски моменти. Благодарам, Милчо, на вниманието. Благодарам и ги подсетувам, ги замолувам сите наши кои се наоѓаат по Македонија, нека идат кај оној градоначалник, една величина човешка, Маријан Ристецки, да им помогне да идат, да го видат изрзе и да го видат ножот, да, кај Иракле и никудим селата тама кај што се напопадија планината на врвот, да се чувствуваат силни македонци, да зрачат со храброст како нивните предходници 1905 година. Нема проблем, уште еднаш ви благодариме за пораката, господине Дончевски, ќе останиме тука. Имајте пријатен ден денеска и се слушаме во некоја наша наредна прилика. До слушање. Една песна патриотска, Милчо, за сите наши слушатели. Со задоволство, Чичко Дончо, ќе ги поздравам сите наши македонци на секаде во светот. Уште еднаш ви благодарам, уште еднаш за вашето одстапено време. Благодарам, Милчо. Благодарам и до слушање. До слушање. Ете, почитувани радиослушатели, тоа беше интервјуто со господинот Андон Дончевски, живата легенда на македонскиот и репрезентативниот фудбал на Република Македонија. Ви благодарам за вашето.